Излезе од печат новиот број на Весникот на македонците во Бугарија, Народна волја. Новиот број на Весникот им нуди на читателите многу интересни содржини, еве некои од нив. На првата страница по традиција е поместен во ведникот на главниот уредник на Весникот, Јан Пирински, посветен на бугарските напади врз Македонија, од страна на одреден круг бугарски научници. Материјалот е насловен, тоа не е говор на омраза, тоа е шовенистичка хистерија. На втората страница од Весникот читателите може да го прочитаат новиот дел од материјалот на Љубомир Марков посветен на Бугарија и Холокаустот и методите што ги кажуваат бугарите во врска со нивната улога во геноцидот врз евреите. На третата страница е поместен нов дел од фелтонот на професорот Гаврил Кацаров за Филип II Македонски извештајот на Љубомир Марков за одбележувањето на 96-та годишнина од убиството на големиот македонски револуционер Јане Сандански. На страницата 6 е поместена новата колумна на големиот пријател на Македонија, бугарскиот професор Стеван Влахов Мицов, насловена човековите права во Бугарија, 1 априлска шега. Во својата колумна Мицов повторно прави осврт врз вештачкото чување на човековите права во новата членка на Европската унија Бугарија. На страницата 7 читателите може да го прочитаат последниот дел од книгата на Крсте Петков Мисирков за македонските работи. На страницата 9 е објавено писмото на поранешниот бугарски комунистички лидер и активен член на Коминтерната Георги Димитров до македонскиот народен сојуз во Детројт, во кој Димитров истакнува дека е нераскинливо сврзан со судбината на македонскиот народ. На последната страница од Весникот се објавени продолжението на извештајот на одбележувањето на убиството на Јане Сандански и реакцијата на Иван Радев, член на управниот одбор на Бугарската асоциација на европски новинари, во врска со одбивањето на бугарските власти да дадат дозвола на телевизија Сноце да сними репортажа за одбележувањето на годишнината од убиството на Јане Сандански.